Вредноста на македонската минимална плата највисока во регионот и поголема од седум земји членки на Унијата. Евростат ги објави податоците за минималните бруто заработки на земјите членки, но и на кандидатите. Бројките покажуваат дека минималната бруто плата кај нас изнесува 624 евра и за 10 години се зголемила за 388 евра, односно во 2016-тата изнесувала 236 евра. Ако се спореди по куповната моќ, според мерењата на Евростат, Македонија е пред Србија, Црна Гора, Турција и Албанија, како и пред седум други европски земји. Евростат не ги прикажува износите на нето минималецот, па токму тука синдикатот критикува. Македонскиот работник со 421 евро минимална плата е на самото европско дно. За месечните потреби според нивната кошничка потребни се 2,6 минимални плати. Иако според пресметките за куповна моќ, Македонија има вредност што ја става нешто повисоко на листата, ова не смее да биде причина за задоволство. Затоа што нема работник што ќе каже дека со минимална плата во Македонија подобро се живее отколку во другите европски земји. Ова го потврдуваат и податоците од вредноста на синдикалната минимална кошничка, која за јули изнесува 68.498 денари, додека минималната нето плата изнесува 26.046 денари. Куповната моќ не значи дека работниците живеат подобро, туку само ја споредува вредноста на платите во однос на цените. Инаку, според Евростат, најниска минимална бруто плата од европските земји се исплаќа во Бугарија, 620 евра, додека највисока во Луксембург, на 2770 евра. Според куповната моќ пак, највисок стандард имаат жителите во Германија, а најнизок во Албанија. Наташа Мерсовска, Сител телевизија.